Дојде како политички пензионер, замина како доктор по економски науки. По 4 часа експримиерот Никола Груевски ја одбрани докторската дисертација «Економските ефекти на различни видови меѓународни текови на капитал», со посебен осврт на Република Македонија. За долгото име на докторатот всушност се крија текувите на парите, но Груевски успел да ги спакува и своите инвестициски политики како премиер. На некој начин го затворив тоа поглавје што го бев отворил, а се уште не го бев затворил во меѓувреме, обземат со многу други оврски и работа. Е, сега се даде можност да се дозаврши, да се комплетира и да се затвори едно поглавје кое што сум го започнал во минатото. Ви благодарам. Добро, но не ви одговарам на прашање. Платен со државни пари како што ви вашиот поддржувач. Одговори на јавноста. Дали е вистина дека докторатот е всушност нарачено истражување од англо-лондонска компанија и е платено со народни пари, така објави вашиот довчерашен поддржувач? Ќе ви одговорам. Кратко, не е вистина. Не постои такво нешто. Груевски пред професорите раскажуваше како во Македонија доаѓали инвестициите, како неговата влада се борела за секој странски инвеститор. И истакна дека за 10 години негово премиерство како државна помош се дадени 120 милиони евра, а во Македонија се влијале над 340 милиони евра инвестиции. Пред професорите од комисијата тврдеше дека таквата инвестицијска политика носела ќар, иако дел од професорите сметаат дека олеснувањата во економските зони ги фаворизираат странските на сметка на домашните компании. Најголем дел од присутните на докторската одбрана беа новинари и членови на обезбедувањето на експремиерот. Од семејството беа присутни неговата мајка и двете ќерки, но од некогашните економски соработници, како Ставревски, Пешевски и Анекиевски, не дојде никој. Економскиот факултет беше празен, на Груевски упати препораки за иднина како со инвестициите. Уште смета дека треба да се отвори слободна финансиска зона во Скопје. Советува да се дадат специализирани пакети субвенции како на пример за софтверската индустрија, нешто што оваа влада веќе го спроведува. А за воиднина препорача и курсот на денарот да не биде непроменлив, туку да се остави помалку и пазарот да го регулира. Во неговиот ден за наука не изостанаа ниту политички новинарски прашања. Дали чувствува одговорност за пресудите за 27 април? Тоа е политичко прашање во друга прилика, инаку станува збор за политички прогон. Груевски го работел докторатот од 2011 година, кога беше на врвот на моќта. Стана доктор на науки во време кога има првостепена пресуда од 2 години затвор и неколку судски процеси. Меѓу ниви за траекторија, за кинеските кредити, кои се дел од меѓународните текови на капитал, на кои Груевски денеска доби докторска титула.